Рудникот Саса денеска отвори канцеларија за односи со јавност во општинската зграда во Македонска Каменица. Директорот на рудникот Нил Стивенсон вели дека идејата за отварање на оваа канцеларија е да им помогне на жителите кои сакаат да разговараат со нив за различни проблеми и прашања. The mine is located 15 kilometres north of the town, and it's extremely difficult for some people to Рудникот е оддалечен 15 километри од градот, па на многу луѓе им е навистина тешко да стигнат до таму. Затоа ја отворивме оваа канцеларија во општинската зграда, која ќе биде отворена секој петок во пазарните денови, кога всушност и најголем дел луѓе доаѓаат во градот. Исто така, ова ќе биде место каде ќе може да се информираат за условите за вработување и да ги добијат потребните апликации, кои ќе ги ставиме во досиеа и ќе ги имаме во предвид во наредната фаза, пред да ги повикаме да дојдат на интервју. Се надевам дека оваа канцеларија ќе ја подобри соработката со локалната самоуправа, бидејќи заедницата е најважното нешто за рудникот. Градоначалничката Соња Стаменкова вели дека отварањето на канцеларијата ќе олесни комуникацијата меѓу жителите и раководството на САСА. Ова во голема мерка ќе им олесни комуникацијата, сите барања, сите жалби, молби, поплаки, се она што го интересира местното население поврзано со рудникот САСА, барање на работа, апликации, ќе бидат во можност секој петок да го остваруваат во просториите. Инаку, во рудникот за олово и цинк САСА вработени се околу 700 рудари, кои обезбедуваат егзистенција за своите семејства.